Денеска Прилеп и Македонија го одбележуваат еден од најзначајните датуми во нашата историја, 75 годишнината од подигнувањето на востанието против фашистичкиот окупатор на 11 октомври во далечната 1941 година. Со убиството на стражарот на тогашниот бугарски затвор или објект познат како Участакот, започнува револуцијата. И неку честувањата за празникот започна уште синоќа, со импровизиран напад на Участакот, огномет и концерт на оркестарот Нарама. Денеска државни партиски делегации положија свежо цвеќе пред спомениците на Кузма Јосифовски Питу, Методи Андонов Ченто и на паркот на Револуцијата, каде се погребани повеќе од 650 борци кои го дале својот живот за слободна и независна Македонија. 1941 година нашите храбри револуционери и правоборци во цветот на својата младост учествуваја во нападот на Участакот и на затворот во Прилеп, за да докажат дека македонскиот народ никогаш нема да се согласи со промена од едно робство во друго, но ќе се бори за своја слобода, национална и социјална правда. Тоа беа храбри луѓе кои што го дадоа својот живот за слободата на Македонија. И апел до идните генерации да се почитуваат овие храбри борци од нашето минато, затоа што без минато нема сегашност нити иднина. Армијата Република Македонија е на некој начин наследник на комитите, на партизаните, на историја, на непокорот на македонскиот народ. Македонскиот народ секој пат се стремел да има своја држава, независна држава, во која што тој ќе има свој просперитет и свој развој и каде што ќе ги негува своите символи на идентитетот, јазикот, културата и така натаму. Армијата Република Македонија продолжува да биде наследник на овие слободарски желби на македонскиот народ. Ние имаме армијата, ја градиме во современа армија, армија која што ќе биде целосно компатибилна со НАТО стандардите и армија која што не е само гарант за територијален суверенитет, интегритет на Република Македонија, меѓутоа армија партнер на меѓународната заедница во зачувањето на слободата, мирот и во другите делови во светот. Во борбата против фашистите Прилеп се вклучува со околу 8000 борци, од кои 2700 активни членови на партизанските одреди, а Прилеп исто така дава и 15 народни херои, од вкупно 66 на ниво на државата. Од локалната самоуправа на Прилеп истакнаа дека аманетот кој што ни го оставиле нашите предци денес е зачувување на територијалниот интегритет и суверенитет на Македонија како и незиното уставно име. Град кој има дадено најмногу жртви во таа антифашистичка револуција и најмногу народни херои. На вистина тоа е еден голем, тоа е да речеме една голема работа што градот ја има дадено за историјата на Македонија. И тоа е еден голем залог што е за овие модерни генерации пред се за чување на темелите на Република Македонија, уставноста, суверенитетот, интегритетот, уставното име Република Македонија, јазикот, македонскиот јазик. Тоа е се основните постулати кои што нашите дедовци и прадедовци ги оставиле како амане да ги чуваме овие нови современи генерации. И граѓаните се горди на овој празник, кој на еден начин е и темелот на современата македонска држава. Тогаш е првата пушка, значи, против окупаторот, против фашистите, германците. И тогаш македонскиот народ кажал дека сака слобода и поради тоа треба да се почитува тоа, како жртвата која што има дадено нашиот народ, така и за следните генерации. За Македонија е најголемиот празник за Македонија, специјално за Прилеп. Првата пушка пукнала во Прилеп и мора да се прославува тој секоја една година. И би требало да се прославува два пати годината, не е? 11. октомври е празник на државата, на револуцијата, па не знам посебно, означување на победата над фашизмот. Празникот денеска во Прилеп беше одбележен и со голема изложба на воена опрема од страна на Арама во центарот на Прилеп. На ова воена изложба се представени околу над 50 парчиња на воена опрема и орудија и вооружување на дел од армијата на Република Македонија и како што се представени артилериски средства, артилериски вооружувања, потоа пешадиско вооружување, инженериски средства за АБХ заштита и сето останато кој што е дел од вооружувањето и опремата на армијата на Република Македонија и кој што не возможува да ја извршуваме нашата мисија и задача. Освен изложба на воена опрема, денеска во Прилеп по девети пат се организираше изложба на околу 200 спортски автомобили и олтајмери.
Као што можете да видите, има доста голем број на посетители, како и клубови од нашата држава и странски. Има преку, не знам, можете да забележите, можда преку 200 возила. Има доста награди за учесниците, значи сите се задоволни. Од локалната самоуправа на Прилеп најавија дека за наредната година било планирано да се направат уште 5 бисти за народните херои кои што починаа после ослободувањето на Прилеп.